колега Димовски, да појаснувам дека седницата за избор на влада е свикана врз основа на член 111 од Деловникот за работа на Собранието, во кој што во ставот 2, односно во ставот 3, е пропишано дека предлог за состав на влада и програма претседателот на Собранието ги доставува на пратениците веднаш, а во ставот 4 е пропишано дека по доставување на материјалите веднаш, во рок од 15 дена, што може да значи во било кој ден од моментот на предавање на материјалот до пратениците до 15-тиот ден може да се свика седница и во тој контекст, поради јавноста, не требам никому вам овде во Собранието да докажувам, него поради јавноста ова го кажувам. А одредбите од членот 68 на кои што се повикуваат, да, такви се тие одредби, точни се тие одредби, но не се однесуваат на седница за избор на влада и по однос на роковите за седница за избор на влада, тоа го знаете сите, а оние што се во прв состав на овој мандат, да се појаснуваме, значи, за пратениците и за граѓаните кои што не гледат. Во тој контекст мислам дека нема спорно ништо. Продолжуваме со работа. Го молам предлагачот да ја образложи оправданоста предлогот на законот да се донесе по итна постапка. Има збор пратеникот Илија Димовски. Благодарам, колега Џафери. Сепак деловникот треба да се применува цел, а не само делови од деловникот кои што мислиме дека во моментот ни одговара. Во врска со предложениот закон за изменување и дополнување на изборниот законик по итна постапка, би сакал да бидам чесен и да се заблагодарам на претставниците на сите пратенички групи кои што се потпишаа на ист ваков закон, кој што исто така е поднесен во процедура по скратена постапка. Но би сакал да потенцирам зошто јас се одлучив да го предложам овој закон по итна постапка, која што е различна и посебно од колегите кои што се потпишаа на претходниот закон. На почетокот да отстранам дилема, дописот до вас е до претседател на собрание, но не сте именуван со име и со презиме, и пратеничката група никогаш нема, пратеничката група, пратениците од ВМРО-ДПМНЕ и коалицијата никогаш нема да ве именуваат како претседател, но нема да дозволиме да влеземе во замката да не ги користиме нашите права и можности од деловникот, заради тоа што ова е дом на сите граѓани, ова е дом на сите пратеници, не е дом нити само на Илија Димовски, не е дом нити само на Талат Џафери, Оливер Спасовски или било кој друг пратеник. Затоа потенцирам, ние максимално ангажирано ќе бидеме вклучени во сите работи во собранието и нема да дозволиме да бидат злоупотребувани институциите на државата. Да се вратам по итност. Се одлучив да го предложам овој закон поединечно, заради тоа што сѐ уште постои сомнеж дали ново формираното владеачко мнозинство искрено сака да го испочитува оној договор од пред три недели за закажување на локални избори во Република Македонија, договорени помеѓу сите парламентарни партии да се одржат на 15 октомври, а во меѓувреме да се продолжи мандатот на сите градоначалници и совети на единиците на локална самоуправа, заради тоа што веќе три недели се соочуваат сите градоначалници без разлика на политичката партија на која што припаѓаат, или независни градоначалници, советници, се соочуваат со сериозни проблеми во своето функционирање, од аспект на неможност да потпишуваат никакви акти, никакви документи, никакви одобренија, решенија, согласности, сето она што е нормални побарувања од страна на граѓаните. Иако пред три недели беше кажано дека парламентарното мнозинство е спремно веднаш да го донесе овој закон, некако поминаа три недели и ние навистина немаме многу простор, бар во оваа фаза, да се чувствуваме комотни дека дадениот збор од страна на парламентарното мнозинство ќе биде испочитуван. Затоа, за да се отстрани проблемот кој што го има локалната самоуправа, за кој што сме свесни сите, верувам, заради тоа што сите имаме потреба од локалната самоуправа, сите граѓани имаат потреба од локалната самоуправа, но и за да се отстрани сомнежот дека можеби станува збор за некакво политичко повлекување напред-назад на парламентарното мнозинство, јас се одлучив, иако, реков, се заблагодарувам на колегите пратеници што се потпишаа на ист ваков закон по скратена постапка, се одлучив да го поднесам овој закон по итна постапка. Би замолил во духот на некакво разбирање, да биде прифатен предлогот за итност, заради тоа што ги исполнува деловничките услови за итност, заради тоа што имаме нарушување во функционалноста на системот. Не инсистирам тоа да биде и нема да побарам тоа да биде точка на дневен ред пред точката за избор на влада во секој случај. Сум свесен дека тоа е некаков си приоритет, но веднаш после изборот на влада оваа точка може апсолутно да остане на дневниот ред. Еве, мислам дека тоа е и некаква коректен предлог, да не вие помислите дека преку овој предлог некој сака да одолговлекува избор на влада, од друга страна да покажете еден гест дека навистина стоите на зборот што сте го дале. Затоа апелирам до парламентарното мнозинство да го поддржи нашиот предлог по итна постапка овој закон да биде ставен на дневен ред за денешната седница на Собранието. Нека биде, значи нема да побарам да биде прва точка, нека си биде прва точка избор на влада, ова нека биде втора точка, за да можеме побрзо да постапиме и да одлучиме. Благодарам.